Albanian alphabet. President, once again. Hi, great to see you. Congratulations, nice seeing you. Почитуван председател на Република Албанија, господин Илир Мета, почитуван председателе на Република Косово, господине Хашим Тачи, почитуван председателе на Собранието на Република Македонија, господин Талат Джафери, почитуван заменик председател во владата на Република Македонија за европски прашања, господине Бујар Османи, почитувани председатели на партиите, господине Али Ахмети, господине Тачи, господине Мемети и други председатели на политичките партии кои што сте вечерва присутни овде, почитувани пратеници, почитувани членови на владата на Република Македонија, почитувани представници на академската јавност во државата, дами и господа. Организацијата на оваа свечена академија по повод 110 годишнината од стандардизацијата на албанската азбука е само еден дел од содржините и настаните што овие денови со голема почит ги посветуваме на овој значаен настан од историјата на албанскиот народ и од историјата на Република Македонија. На денешен ден, во 1908 година, во Битола заврши Битолскиот конгрес, на кој се создаде албанската стандардизирана азбука. Конгресот бил свикан на 14 ноември и на него присуствувале делегати од Албанија и од албанските заедници во Романија, Египет, Америка, Грција, Турција, Италија и други земји. Според бројот и важноста на учесниците, Конгресот во Битола бил најзначаен културен настан за албанскиот народ на почетокот на 20 век, за што денес сведоштво се експонатите во поставката на Музеот на албанската азбука во Битола. Таа содржи 56 фотографии и повеќе од 230 документи во дигитална и хартијана форма, меѓу кои и првиот пишуван запис на албански јазик од Пал Енгели од 1462 година, превод на албански јазик на Евангелието, повеќе варијанти на албанската азбука што се користеле до освојувањето на современата албанска азбука, како и одлуката за создавање модерна азбука на албанскиот народ. На Конгресот е решено азбуката да се состои од 36 латински букви, кои што е во употреба до ден денеска. За потребите на печатење на книги и весници со албанска азбука, во Битола тогаш се отворила и првата печатница, позната како Битолска печатница, во која се печателе првите буквари, училишни текстови и неделниот весник Башкими и Комбит. Јазикот и неговата соодветна азбука се дел од генетскиот код на еден народ. Во тој генетски код се елементите на идентитетот и потенцијалите за комуникација, општествена интеграција, за образование и за развој. Наша должност на државата е да ги почитува, чува и негува јазикот и писмото на секоја нејзина заедница. На тоа не повикуваат и европските вредности, како вредности што ги прифативме како наши на патот на нашата интеграција во Европската Унија. Јазикот и писмото се најсилните средства и за чување и за афирмација на духовното наследство на една заедница. Денес, кога го славиме значениот јубилеј, 110 години од албанската азбука, вреди да ја споменеме исклучителната мисија што изврши големиот албански писател Исмаил Кадаре, кој, благодарение на стандардизацијата на албанскиот јазик и писмо, беше преведуван на стотици други светски јазици. Неговите дела, како и делата на десетици други писатели, научни работници и публицисти од албанскиот духовен културен круг, ја ширеа вистината и културата на албанскиот народ од Албанија и од целиот овој регион. Тоа е силен доказ
дека јазикот и писмото се мостови до другите традиции, култури и духовни наследства. Тоа се клучевите што ги отвараат портите на другите светови за да се запознаат, почитуваат и да се помагаат едни со други. Почитувани, ние во Република Македонија имаме шанса на најдобар можен начин да ја промовираме и практикуваме големата европска идеја, обединети во различностите. Затоа со право можеме да го истакнеме фактот дека прогласувањето на денешниот ден за официјален празник на албанското писмо е составен дел од јазичното и од културното богатство на Република Македонија. Одбележувањето на културните вредности, датуми и традиции на сите етнички заедници, вклучувајќи и албанската, е во суштината, во основата на нашето мултикултурно општество. Прифаќањето на таа реалност е силен придонес за просперитет на иднина и за благосостојба на сите граѓани. Нашата определба е да градиме и негуваме општество еднакво за сите. Нашата цел е да изградиме граѓанско општество, истовремено со почит кон етничките, националните, верските и културните разлики. Тоа е посебноста и суштината на нашето заедништво, што се градеше со векови и што представува обврска за нашата заедничка иднина. Со право се залагаме и велиме дека етничката и јазичната разноличност на нашето општество ги сметаме за наша предност, за наше заедничко богатство. Празникот, Ден на албанската азбука, заеднички да го прославуваме и со тоа заеднички да ги славиме постоењето и зближувањето на културните традиции кои на овие простори обстојувале заедно со векови. Нашата заедничка иднина, иднината на сите наши граѓани, ќе ја изградиме без затварање во етноцентрична култура. Нашиот модел за иднината започнува со почитување на сите заедници во која различните култури ќе се почитуваат, ќе соработуваат, ќе се надополнуваат и меѓу себе ќе се збогатуваат. Благодарам и уште еднаш, нека е честит денот на албанската азбука. Ju faleminderit.